В Америка пак те па Трампе наш. От трампевци море. Па немаше оружие шо не искористија за да пробат да го турнат да не тепа и па тепа врат. Дури буквални оружие. За разлика од Трампе, реал па нигде не може да тепа. И шо не може да тепа, кој стигна решето го направи. Пусти Мбапе не знае глата кај му. Свили кај дојдов кај се запустив овде море, не мој ме топка да фати. Шува она му со фармерите, со овчарите си игравме никому ништо. Идиш овде деца 16 годишни не може ни стигни. Ешти шо значи да трчаш по некој 16 годишен, ве шо знае дете шо се 300 кил. Е море, вие така си мислите вие. Јас лично мислам дека маму смета да беше Бапе само одма ке леташе вака. Ба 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 ба. А пошто е М Бапе, како шо би сакале го прочитат нашите коментатори, дури да речиш М овие по 16 години, прилеп ќе стигна. Е седи шо збор. Шо значи да може овие борчлите да се излезат малце од егото, да не речам од кај да се излезат, од кај шо не свети сонцето и да пише апонолифче против Реал до сеќе ми сплате. Арма, кој ме праша? Така, седи ама. А шо ви мислевте за нешто друго ќе правиме муаве? Не ве батиња. Значи кај направивме пет, ќе направиме уште една да закружиме две недели, па шо сака нека. Може? Може, не може, вас никој не ве праша. Така шо, ајде, шпица и одим. Значи не постојат луѓе на свето кога што постојат изговори што може борчлија ти ги да. Тоа е нешто неверојатно, бе, брат. Јурија се чуди, чуј. Се добро, некојаш му се повторват изговорите. Знаеш оние што се стандард лаги што ги кажува на училиште во основа. Ќе закасни не опат суспа. Ќе закасни други опат суспа. Ќе закасни трети опат суспа, ќе му рече од поручек сме еден сат од два. Ти, бе, брат, не се успа, ти се преспа. По крајзер. Или би имавме бистри деца што стално си умираја некој во фамилија. Не можев да дојдам, баба ми умре. Други опат па не можев да дојдам, другата баба умре. Десетти опат не можев да дојдам баба ми, колку баби имаш бе друга? Па 20 баби да имаш то феномене. Е така, лажат и дел од овие лажовите шо борчат пари. Најчесто шо слушам. Абе ме нема ти сплатен уш. Да ми сплатат одма ќе ти сплатат. Да има грешка, ама туле, живеј наши сме. Значи поарно ништо не ми речиш од то да ми го речи. Поарно речи ми ги испив, ги прокоцкав парите, по жени ги дадов по нешто, колку ми речиш ме нема ти сплатен, кој ми сплатат ќе ти дам. Оти ке речи. Оти кој се договорам јас со тебе, кој ме најмиш да направам нешто. Јас не се договарам со тие што ти сплаќат тебе. Јас се договарам со тебе. Мене не треба, ме интересира ништо, ни дали имаш, ни колку имаш, ни од кај имаш, ни ништо, никој ништо не те праша. Во договоро не пиши кој ќе ти сплатат тебе, ти ќе ми сплатиш мене. Во договоро пиши дека ти ми борчиш толку. Крајна приказната. Сам крајна приказната би било сегде во свет, овде кајна сама не е, знаеш чекај вака, така ќе се тегниме, држ не дај ти реков ми речи. Шо би рекол Тонио Сан, другари сме за ха-ха-ха и хи-хи. Ако е треба се цени то другарството, нигде ги нема тие другарите. Особено кој треба ти вратат парите, и младите и старите, сејте не ме терајте, ако почнам да римувам готов. Ама немој така, треба да си човек, да ги разбираш луѓето. Ти тој сака да ти плати, ама нема, зато не ти платја. Подалеку од вистина да не можеш да биде. Пошто тој ако сака да ти плати, уже пред да почни проекто или шо и да е да треба, прајте ќе ги има пари. Нема да чека да ги направи парите, па после да ти плати. Оти понепрофесионално, то немој да биде. Како шо впрочем работат и 90% од настаните во Македонија. Пошто во свет, ако треба викниш некој, не знам, Джастин Бибер да речи. И ако ти речи Джастин треба 1 милион да ми исплатиш, и ако го немаш тој 1 милион да му го исплатиш, тој нема ни да ти се појави, бе, бат. Оти шо си мислите, оти не се појавуват полојно од звездите што се најавувани со концерт. За некој дури до последниот ден не знаеме дека нема да дојде. Пошто кај ни се знае, договоро пиши парите на рака, мара за рак. И немаш парите на рака? Поздрав, батуле. Здрави живи да ми биди. Никој во свето нема да чека ти од карти или од пијачка да ги напреш парите за да му ги даеш. Има му ги даеш парите, па после шо ќе праиш, праи си. Јарно, ама кај нас кој ќе дојде до некој таков момент, до некоја таква соработка. Истите тие што глумат богато друштво, со богати луѓе, толку многу се богато друштво, што чекат парите да ги изват вечерта за да исплатат келнери, шанкери, музики, ти реков ми речи. Е затоа сме таму кај што сме, драги гледачи. Дури и договор да имаш потпишано кај што вели дека треба унапред парите ги земиш, тој па нема ти да ги дај после. Оти, оти ние сме единствената држава во светот кај што е срамо да си побараш парите, бе. Ама па ти ги дам што мене не ми верва. Дали мене не ми верваш, абе седи уживај, мора одити на сцена уживај. Што уште поако што 90% тие што треба да од нас цена или зачанк или било каде се так, живеј врат не ми ги даве да завршиме работа и ќе ми ги даиш деме, ќе се излигаиме сега за да направиме некоја соработка понатаму. И заради такви суради трпат сите пост. Оти што джентлмен си ти таков што си и бараш парите што ти следва. Оди ти заврши работа па после ако ти платат арно ако не биди здрав и жив. Ама па ти прајте муавет мор. И така кој си помлад ти имаш ситуации кои аз тие што ги раскажва. За после тоа да ти дојди памето се свестиш малку. Ма знаеш како? Кој те праша бе, бате? Така. Учиња да ги си лад, карвано
рано ги си врви и кој со ѓавало тикви сади, книгата нема дно. Кога шо има смисла во последната поговорка, толку има смисла се останато, али нема врска, ај. Зубозар. Друг изговор шо исто така често го слушам, за кој исто така не треба ни биди гајле, пошто нема благе везе со ништо, шо е можда најгаден од сите изговори, се фамилиарни проблеми, болести, такви рабо. Значи, колку треба си нечовек, колку треба си ниско негде, во калта, под калта, долу, в канализација негде, за да користиш фамилијата, за да можеш да вртиш, да лажиш луѓе, за да му борчиш на 100.000 места, за да врти пара. Па нема пониско од тобе, брат. Ти си му завршил ентон работи, тој ќе те мафта сега, после ти реков ми рече, и секој пат кога ќе дојди време за да исплати него, стално нешто дома му се дешава, бе, овај ми се разболе, онај ми се разболе. Боре салам сте ви или не? Земате тешки болести, клавате в уста, има луѓе шо патат од тешки болести шо не можат крајот да си го најдат. Мајтап играте од ситуацијата, сфаќате колку е ниското, и ќе земи ќе ти се лига и тебе ќе ти прави онакво тебе жал ќе ти падни за децата, за жената, за не знам кој, и ќе виш полсат подоцна в кафана негде кај шо глуми богато друштво, аман па ти ти се мола. Имам ја сен таков од тие другарите, шо борчи времења, ама стално нешто него, или некој не му исплаќа, или некој го зафркнува, или нешто му се дешава здравствено, или треба да оди фамилијата си види некаде преку океан, па ќе се врати ќе ти раскажи како потрошил илјадници, па ова било, она било, па леле мори мајко, па ќе отпатува ваму, па таму ќе отпатува, ма ти. Деси свесен него тешко колку му е, колку нема тој. Шо има врска тој шо патува и шо троши илјадници само за карти, башка за се останато таму. Шо ти тебе гајле, ти битно тој тебе нема ти плати. И ти не треба му судиш, ти треба му се смилваш бе човекот, и него нешто стално нешто му се дешава не. Врзвач бе, врзвач оригинал. И стално тие таквите ти прат некоја математика. Абе слушај, заради данок, заради да не плаќам ова, да не плаќам она, ќе ти пуштам толку сега, а 15-ти ќе ти пуштам уште толку. После од први пат толку ќе ти пуштам за оти знаеш. Оре батуле, ние не се договаравме, ми пушташ ти на први 15 или не знам како се договоривме, таа сума ми ја дај топта. Шо ќе му правам јас на тие парите ако ми ги исцепкаш така, ги потрошам за зеленчук и за овош. Јас таа сумата планирам топтан за нешто друго. Ти ако ми ја даваш дел сега, дел после така 2 години ако правам јас шоќар ќе видам од тие пари. Земиш ќе се дупниш од работа, ќе ти измалтретират до максимум и на крај ајро не можеш да му виш на тоа што си го заработил. Оти, оти ја знаеш како тој треба преку океан да патува некаде и таму да троши илјадници евра. Тука кој те прашва бе брат? Тежок живот боемски ме сваќа. А Бога ми има и борчли шо не те ни остават да дојдеш до прашање. Ќе му се јавиш да се видиме кафе ова она, тој знае за шо го бараш. И уште не виден и ќе почни друг муавет да ти врзва некоја ти го одвлечи внимание. Кај си бе батуле шо прашаре ми си од кога се неаме виде? Биде Милан шо направи? Постори играње со Реал овие. Ама и Барса многу јак тим има. Каков тим имат направено од таа академијата нивна? Опо, децата мас. Она ја мал Меси ќе го скини Меси и ти ги врти муаветите врска да немат од политика во Америка, од фудбал, од не знам Блискиот исток, од Кореја, од секој диспом. И дури и да успеш негде да влезиш да прашаш, одма ќе ти го одбие прашањето во друг правец. Остај ти Јужна Кореја, дај кажи што правиме со парината од снималото. Остај ти бате снималото да виш овој што сними една песна се за Царо Битолс. Шостор е песна. А ја видео на песната Трамп што му заигра вака со рацете со нозете. Ај седи опасен, не мора опасен. И така знаеш кога ќе добиеш одговор? Живеј ватуле, нема проблем. Со колата смич без гајл. А Бога ми има една категорија што секој пат кога ги прашаш за нешто што ти борча, тој не ти дава изговор. Тој зема приказна ти раскажва бе брат. Че ти го прашваш што правиме со парите, тој ти кажва него што му се има случајно. А бе остај тому ќе ти кажам што ми се деси ник. Семе дома со жената, му викам жено морам јас да станам дом да ги сработам ове пари, тој ти треба му ги вратам на човеко, не може да ме чека цел живот. Така и одам бате, работам, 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 душата ми излезе од работа. Да не мом да одам покеда, не мом да се движи. И таман ги сработи в парината, таман тргна да ти дојсам и се дупна гума. Се шо прај? Ајде барам дизалица да кренам, немам дизалица. Се јавив на Шурот. Шурото дојде со една дизалица скапана. Јас му велам клаја на стубо долу. Тој ми вели уживај знам јас. Ја кладе тропота му крца, крца, крца се скина. Аби ти не знаеш што дефект мина, подготово вереси. Оре шо нерви скина. Сега му велам шо прај ме, не можеш да ме влечиш гума нема. И што бате шлеп служба ќе викна. Дојде шлеп службата му велам колку треба бате, плаќам готово, тоа е. Таксира. Ја носиме директ на мајстор. Тој загулениот таму ми вели кардано расипа. За мајцо нечи. Памела да за мен мај. Вода во коленот. Мигрена. Абе шо не ми изнарече реков како можеше се. Знаеш како викат стално кога ги речи живото супер обсветнува колата. Е тоа бате шо да прави. Нема врска тој што ти борчи години улај, то нема везе бате. Тој сега во моментот колата му се расипа, зато ти ги нема да. Иначе тој ќе станеше претходно ки сработеше, ки ги зачуваше, ки ти ги даеше тебе топтан како што треба, ама не можеш. Ете тоа е тоа. Како што рековме на почетокот, не постојат луѓе на планетата Земја кога што постојат изговори бе бате. Ама не се, сите убај работи, а Бога ми не убајте, еднаш мора да дојдат до некаков крај. Особено ако се работи за трпение. И затоа е вака јас јавно на социјални мрежи, на телевизии сегде и упатам еден апел до сите борчли. Драги борчли, нашата дружба беше интересна, но некој
некој мудар човек на времето рекол пантаре или ми ти се тече се семену, што значи се што почнува некаде, некаде мора и да заврши. Па така доаѓа до крај и моето чекање. Што значи? Дојде време да ги завршиме нашите трансакции. Вашиот последен рок е понеделник. Ако до понеделник не го исполните вашиот дел од договор, тогаш ќе бидат преземени адекватни мерки соодветни на вашата непоч. Па сега вие размислете. Толку од мене за денес. Бидете поздравени, имајте убав викенд. Чао.